За седум нови пациенти се зголеми бројот на ковид хоспитализирани на инфективното одделение во Штипската клиничка болница и денес бројот на оние кои таму се лекуваат изнесува 39. Имаме 32 пациенти кои се на кислородна терапија и уште седум други кои се со средна клиничка слика. Починати пациенти немаме. Информираат од болницата. На кожното одделение, каде се лекуваат пациенти со лесна симптоматологија и кои се пред испишување, за сега има само еден пациент. Каква е состојбата во кочанското ковид одделение? Имаме девет пациенти кои се сместени на нашето ковид одделение, од кои двајца се со потешка клиничка слика и тие двајца пациенти се на постојана оксигенска поддршка. Починати немаме денеска. На ниво на регион, последниве неколку денови, бројот на активни случаи бележи намалување и во моментов потврдени се 796 ковид-19 позитивни.